Фитнес клуб на плажа во Сенегал им помага на луѓето со намалена подвижност да ја намалат болката и да го подобрат физичкото здравје. Оваа плажа секоја сабота се претвора во отворена теретана, каде се организираат сесии за аква гимнастика за луѓе од сите возрасти и со различни физички способности, кои вежбаат заедно, не само за релаксација, туку и за рехабилитација. Pouvons dire que 60% des adhérents sont envoyés par des médecins. Donc nous travaillons même avec la CNAO de Fann et beaucoup de médecins. Многу од учесниците имаат физичка попреченост. Некои доаѓаат во инвалидски колички, други со патерици. А има и волонтери од локалната рибарска заедница кои им помагаат на учесниците да стигнат до морето. Еден од нив е и Ибрахим Суаре, кој бил во инвалидска количка. Тој вели дека по неколку месеци вежбање сега се движи со патерици и се чувствува многу подобро. J'avais une arthrose cervicale et ça m'a paralysé. J'étais sur chaise roulante. Et après une orthèse cervicale, je suis retourné au club depuis avril, mais là, je suis venu ici avec des béquilles. Mais maintenant, alhamdulillah. Вежбите започнуваат на песок, со бавни и контролирани движења, прилагодени за можностите на секој учесник. Дел од нив ги закопуваат нозете во песокот за поголема стабилност, додека други вежбаат седечки. Часовите чинат 300 франци по сесија, а оваа програма добива пофалби од здравствените работници.